Делови од општина Бутел претворени во депонии. Во предвечерието на локалните избори, градоначалникот на општина Бутел, Дарко Костовски, се обидува да се претстави пред граѓаните како успешен градоначалник кој ги реализирал ветувањата од минатите избори. Но дали е тоа вистината? Во мандатот на градоначалникот Костовски, општина Бутел е претворена во депонија како последица на негрижата и неспособноста на општинските власти. Ветувањата од 2021 година дека Бутел ќе биде модерна и еколошки чиста општина паднаа во вода, бидејќи на повеќе локации во општината има расфрлано смет и градежен шут. Негрижата на општината е видлива на секој чекор, а граѓаните на општина Бутел се загрижени за своето здравје и се револтирани од неспособноста на општината за справување со отпадот во општината. Преполни контејнери, депонии на секој чекор, се вистинското лице на Костовски и ДПМНЕ. Затоа на наредните избори да не дозволиме повторно да бидеме измамени. Изборот е едноставен. Стоп за депониите во Бутел сега.